Денес сакаме да ви презентираме нов проект на општина Кавадарци. Денес сакаме да ви направиме промоција на нова апликација за мобилни смарт уреди и веб страна за презентација, афирмација, понуда и план за посета на места во делот на културата, спортот, угостителството, хотелиерството, историските места, знаменитостите на градот, сѐ со цел да се подигне, да се промовира општина Кавадарци на културен, туристички дел и лесно за познавање и информирање на посетителите во нашата општина. Апликацијата е со назив Визит Кавадарци и официјално може да се пронајде и да се преземе од Google Play Маркетот за смарт телефони со Android оперативен систем и од Apple iOS Store за платформа на iPhone. Во склоп на целиот проект има и веб страна со иста содржина со назив visitkavadarci.com. Со овој проект се доближуваме и го следиме примерот на светските метрополи, со што во овие 4 години континуирано докажуваме дека работиме, имаме многу реализирани проекти во делот на IT технологијата и продолжуваме и понатаму со истото темпо. Како што кажа колегата од IT секторот, општина Кавадарци со изработка на новата веб страна и мобилната апликација има намера да ја позиционира Кавадарци како наредна туристичка дестинација во Република Македонија и пошироко. Со тоа што самата веб страна го има делот Истражи го Кавадарци, дел Храна и пијалоци, дел Знаменитости, дел Спорт и рекреација, сакаме на посетителите да на едно место ги имаат сите информации доколку решат да го посетат градот по еден или по друг основ. Самата мобилна апликација исто така нуди можност доколку некој настан или манифестација се организира од општина Кавадарци, се добие известување на самиот мобилен уред за нејзиното реализирање 10 или 15 дена порано, со што сакаме да го привлечеме вниманието на посетителите, но и навремено да им дадеме информација, за да можат да се приготват да ја посетат самата манифестација. Како целина, ова претставува еден чекор напред кон промоција на општина Кавадарци, сѐ со цел промовирање на општината како наредна туристичка дестинација на Република Македонија, а со тоа и ја позиционираме гранката туризам во секундарна за оваа фаза економска гранка која со тенденција за пораст во основна гранка за развој на самата општина. Бензинска пумпа ДМД Оил.